Какво психолошко советување и поддршка добиваат жртвите во шелтер центрите? Психолошкото советување многу е важно да го разгледаме во кое време траење се одвива. Тоа најмногу зависи од времетраењето на престојот на жртвата. Кога работиме на прием на некоја жртва, односно во првите неколку денови од влегувањето во шелтер центрите, најчесто работиме на стабилизација, работиме на креирање на чувство на безбедност кај жртвата, затоа што тоа се жени кои што доаѓаат во огромен психолошки дистрес, најголем дел од нив се и побегнати, затоа што се под закани. Штом жртвата дошла во анонимен шелтер за насилство, за семено насилство, а тоа значи дека постои опасност да биде гонета од насилникот, да биде нападната на некое друго место и затоа е таа всушност вдомена во тој шелтер. Доколку нередок случај е да жртвите доаѓаат и со деца, тогаш работиме и со дечињата. Но пред се најважното е да се стекне доверба со сите членови на семејството кои што се присутни во шелтерот и да се обезбеди кај нив едно чувство на некоја базична сигурност и безбедност дека се на безбедно и дека се на сигурно и дека работите се сега во рацете на сите нас. Како тече процесот на психосоцијална поддршка и кои се потребите на жените жртви? Најчесто профил на жена жртва на семено насилство е жена која што има сериозно нарушен личен интегритет, лична самодоверба. Тоа се жени кои што стојат на место на огромна немоќ, затоа што самото насилство тоа го предизвикува како последица. И од тука мене ми е многу драго што работам во шелтер што овозможува подолготраен престој, затоа што жртвите остануваат по 5, 6, 7 месеци и повеќе. И имаме можност да направиме една целокупна промена во личноста на жената која е присутна, како и кај децата. Се случува да работам и на тој аспект на самодоверба, да се јакнат вештините, независноста на жртвата, да таа може сама да преживува понатаму, да се работи на незините меки вештини, како да најде работа, да биде финансиски и економски независна, така што отприлика тоа се тие некои најважни животни аспекти што ги јакнеме со психолошкото советување. Колку е важна психолошката поддршка за жртвите? По мене психолошката поддршка е круцијална во процесот, затоа што со помош на овој вид на поддршка, вие ја овозможувате на жртвата да продолжи со својот живот и да изгради, да кажеме, еден нов светоглед, еден нов свет за себе, кој што ќе биде многу поразличен од оној што го имала до моментот на влегување во шелтерот. Така што ние често пати во секојдневието гледаме да ги санираме површните рани, оние кои што се посекотини, скршеници и така натака, но оние душевните рани остануваат да живеат во нас многу-многу долго потоа. И всушност тие се раните кои што оставаат и најголема последица врз нашиот карактер и врз одлуките што ги носиме во иднина. Токму затоа е психолошката поддршка тука како еден спас за тие рани да не продолжат да растат во нас и да креираат последици. Што по престојот и помошта во шелтер центарот, каде продолжува психолошката помош на жртвата? Тоа е прашање кое што веројатно треба да се достави до установите, затоа што ние како психолози имаме сериозен проблем со тоа што нашата професија не спаѓа во ниту едно министерство. И од тука не можеме да се поврзаме со Здравствениот фонд на Република Македонија како би можеле да нудиме бесплатна психолошка помош или психолошка помош која што би спаѓала во Здравствениот фонд, па жртвата би имала многу, да кажеме, лесен пристап до овој вид на услуги. Жртвите по напуштањето на шелтерот се оставени сами на себе, веќе тука државата не прави ништо за нив, ниту прави некаква проверка на тоа што се случува со тие жени. По мене треба да постои некоја социјална комисија која што ќе ги проверува луѓето дали се повторува насилството, дали жртви се вратиле повторно кај насилникот, пошто има и такви ситуации.
со цел да се овозможи да жртвата на семено насилство нема чувство дека ситуацијата е завршена и дека веќе никој не се грижи за неа и не добива поддршка од ниту една институција, затоа што да не се лажеме, да се почне живот од нула е навистина многу тешко и и бара да едноставно продолжиме да пружаме поддршка на било каков начин на кој што можеме. Тука може да се вклучат и општините, може да се вклучат и градовите, буквално сите државни институции кои можат да понудат било што, некакво вработување, некакви обуки, нешто кое што би го олеснило, социјални станови, нешто кое што би го олеснило осамостојувањето на жртвата и семејството кое што го носи со себе. Како може да се надмине стигмата за психолошкото советување и да се потикнат жртвите да побараат помош? Според мене, сметам дека најдобар начин да се надмине стигмата е ние како професионалци да зборуваме што е можно повеќе за бенефитите од грижата за менталното здравје. Затоа што ние како народ сме генерално доста, да кажам, каскаме во поглед на тие знаења поврзани со менталното здравје. То не е вина на народот, ние сме едноставно држава која што 5 века била под робство и не се ни очекува ништо поинаку да биде. Меѓутоа, потребно е и институциите, и државата, особено државниот апарат, да прави кампањи за ментално здравје, да го промовира, да ја промовира грижата за менталното здравје, со цел да се добие слика кај граѓаните дека е ова една сосема нормална, еден сосема нормален сервис кој што го користиме за да си овозможиме подобар и полагоден живот. Дали се разликува работата со жртвите кои се сместени во шелтер центарот со жртвите кои не се? И доколку да, во што? Се разликува многу, затоа што кога жртвата не е сместена во шелтер, најверојатно прашањето се однесува на повиците на SOS линиите, а тогаш жртвата се јавува од самото место на настанот или пак може би се наоѓа во некој безбедно скривалиште кај роднини и така натака престојувалиште. Кога се обавува било какво советување телефонски, ние не можеме да зборуваме за квалитетно психолошко советување, тоа се некои основи, може би стимулација на жртвата да го истера случајот до крај, работа на поддршка, бивање присутни во контактот со неа. Додека пак кога жртвата доаѓа во шелтер центарот, ние имаме можност да и понудиме многу повеќе, да овозможиме една, да кажам, целисходна работа преку грижата за менталното здравје, што на лекување на тие травматски искуства со кои што најголем дел од жртвите доаѓаат, а што на продолжување на животот и оспособување на самата жртва да може да продолжи сама или со останатите членови на семејството што ги зела со себе. Колку долго трае процесот на повторно стекнување самодоверба? Тоа многу зависи индивидуално од жртвата која што се обраќа, зависи од случајот, колку има ризик за демнење од насилникот, дали постојат се уште активни закани, колку време траело насилството, дали зборуваме за жртва која што била, да кажеме, малтретирана 2, 3, 5 години или зборуваме за насилство кое што се случило неколку пати. Јас лично верувам дека со здрав пристап од страна на стручните служби довербата може да се врати, може да се врати брзо, доколку се сработат тие травми, но доколку не се пружи соодветната помош на жртвата, може да ја носи таа недоверба со себе до крајот на својот живот. Дали на некој начин работите со децата на жртвите доколку ги има? Со децата работиме, пред се зависи која возраст се децата, некогаш се многу мали, па не можеме баш да работиме класично психолошко советување. Тогаш повеќе работиме на грижа, на топлина, на креирање на безбедна атмосфера, доколку да речеме се наоѓаат на некоја возраст под 4-3-4 години. Доколку се работи за поголемки дечиња, тогаш работиме и проективни техники најчесто, преку цртање, преку раскажување на приказни, да се види каков вид на травма влече самото дете, дали било сведок на нешто, дали тоа самото било жртва на некаков вид на насилство, пошто некогаш има и такви случаи.
И во зависност од тоа се пристапува кон понатамошни, да кажам, стратегии за тоа како да се ресоцијализира детето, како да продолжи можеби во ново училиште, затоа што доколку жртвите престојуваат по 6-7 месеци, децата се запишуваат во училиштата кои што се во близина на шелтер центрите. Онда работиме на адаптација, зборуваме со наставничките кои што се одговорни за класот на детето. Дали има потреба за подршка на психолозите и социјалните работнички кои работат со жртвите? Кои се вашите потреби? Како успевате да не ги преживувате травмите на жртвите на кои им помагате? Јас лично сметам дека една од најзначајните вештини во оваа професија е како да се стави емпатијата во рамка. Јас верувам дека сите ние кои што работиме со оваа проблематика сме големи емпати. Меѓутоа, она што го бара од нас самата експертиза е да ние научиме како да поставуваме една здрава граница помеѓу тоа што е наше, а тоа што припаѓа на самата жртва. И да на некој начин пружиме една здрава емпатија која што трае одредено време и потоа по завршувањето на контактот со жртвата прекинува и ние се заминуваме во своите домови. Така што тие здрави граници се нешто кое што нас не штити. Но покрај тоа посетуваме и различни видови на супервизија, например, доколку се работи за психотерапевти како мене. Имаме места на кои што можеме да работиме со наши колеги, доколку се работи за некој покритичен случај што на некој начин не допрел. Но сето тоа повторно оди од позиција на удар по собствениот джеб. Немаме некоја владина поддршка, државна поддршка за како тоа би се обавувало. Сметам дека е нешто кое што дефинитивно треба да влезе во стратегијата и да се приушти некаков вид на дебрифинг на сите луѓе кои што работат со оваа проблематика.